Сдруженијето на слепи број околу 200 члена од општина Тетово и околните рурални општини. Во текот на целата година, Сдруженијето на слепи организира бројни активности. Од Сдруженијето најавија нова активност со наслов 10 минути во темнина, која ќе се реализира деновиве. Во последно време бројот на нашите членови се зголемува, особено кај најмладата возраст и тоа од 2-годишната возраст со ретинопатија. Сдруженијето во текот на годината значи работи според предвидена програма со активности кои ги реализираме, особено едукативните и спортските активности. Оваа година предвидени се уште 2 спортски активности за слепи лица и тоа фудбал и куглање. Предвидено ние деновиве и активност која што се вика 10 минути во темнина, каде ќе ја реализираме во некој ресторан или кафуле, да се ставиме во улога на слеп човек и да видиме каков е животот во темнина. Оваа година ни би ангажирани и жените слепи, каде учествува во повеќе активности и семинари за готвење, плетење, предавање за повеќе болести, пишување на поезија. А се со цел да се заборави на нивниот хендикеп, да разменат мислења и да стекнат самодоверба. Од Сдруженијето на слепи посочуваат дека најголем проблем е вработувањето на нивните членови, како и проблемот со финансиите за реализирање на годишните активности. Најболна точка ни е вработувањето на нашите членови, каде што многу е тешко вработувањето, каде што сега да одиме да бараме за некои наши членови да, за вработување, ќе обеќат, ама од тоа нема ништо. Годишничката ТУ тарифи, колку пати сме разговарали за околу вработувањето на наши членови, она не обеќа дека може нешто да се направи околу тоа вработување, но денеска нема ништо и тоа. Па, значи, секогаш кога се зборува за финансиските средства на нашето сдружење, малку потежок проблем, бидејќи секогаш се соочуваме со тие проблеми, особено кога треба да се реализира некоја активност, например, како некој нашиот шаховски традиционален меѓународен турнир кој што го организираме еднаш во година, или па некои предвидени како екскурзии, тоа да се соочуваме. И, а што се однесува до некои тифлотехнички помагала, добиваме, значи, од Министерството за здравство и Министерството за труд и социјала во текот на годината и задоволни сме во поглед на тие помагала. Сдруженијето на слепи лица од Тетово е дел од Националниот сојуз на слепи на Република Македонија.